Денеска во Министерството за земјоделство беа поднесени првите барања на малите семејни винари за упис во регистарот на производители на вино. Министерот за земјоделство Трајан Димковски заедно со директорот на Државниот инспекторат Зоран Шапориќ одржаа состанок во просториите на Министерството со претставници на првите мали винари. Со измената на правилникот за висината на надоместокот за извршените работи на Државниот инспекторат за земјоделство се олеснија условите за упис во регистарот на производители на вино на физички лица и мали винарски визби. Малите винарници со капацитет на преработка и чување на вино до 30.000 литри годишно, наместо да плаќаат 10.000 денари надоместок за регистрација, сега ќе плаќаат само 1500 денари. А за големите винарски визби со капацитет на преработка и чување на вино над 30.000 литри, надоместокот е намален за половина, односно тие ќе плаќаат 5000 денари. Оваа мерка е во согласност со Законот за државен инспекторат на земјоделството и има за цел да им овозможи на малите винарници да плаќаат понизок надоместок од оној кој го плаќаа во големите винари кои произведуваат поголеми количини и кои остваруваат поголем профит. Малите производители на вино кои имаат семејни винари сега ќе бидат ставени во законска рамка. Со оваа измена ќе се придонесе за праведност, правичност во однос на трошоците за регистрација на винарска визба.